Вие следите утринската програма на телевизија 24. Се дружиме и денеска во Македонија денес со нашите драги гости и различни теми кои што ги отвараме. Еве на ден пред оној убав викенд кој што не очекува, празничен викенд, ги славиме овој пат Бадник и Божик и затоа искрено се надевам дека ќе имаме убава позитивна енергија што ќе ви ја пренесеме до крај на ова наше издание се со цел да биде една добра и убава подготовка. Ќе имаме убав разговор во продолжение поврзан со музиката, малку поконкретно со класичната гитара. Гостин во студиото кој што може во потполност да зборува на оваа тема, сосема компетентен за тоа што тоа е неговата професија на некој начин определба и живот. Меѓутоа пред да го најавам со зборови, мислам дека видеото кое што ќе го погледнеме во продолжение ќе биде една супер најава за човекот со кој што ни следува еден убав разговор во рамки на Македонија денес. Thank you.
Ете, ова беше една убава и уникатна изведба на Јовано Јованке за соло класична гитара. Ја изведува Дарко Багески, музичар, нели човек кој што свири на соло гитара, кој што е професор на факултетот за музичка уметност и кој што својата љубов и начинот на кој што сето ова го прави не го представува единствено во Македонија, туку честопати и надвор од нашите граници. Тоа ќе биде и тема на нашиот разговор и затоа ми е задоволство да посакам добри ден на Дарко Багески во Македонија денес. Добро е најдов. Драго ми е што сте денеска мој гостин и соговорник, еве пред празниците, да го отвориме и така разговорот. Предпоставувам дека го сакате и вие убав и на вас овој период, кога е нова година, празници, имаме малку време за уживање, не единствено за работа. Така е, каде и да си, дома да си, најубаво да се посетат и планините, ако може, помалку, на чист воздух. Сум љубител на планина, меѓутоа овие семени празници, да кажам, многу ги сакам, Великден, Божик, Нова Да, како година. Секој еден од нас, убави моменти поминати со најблиските, одмори ги поминуваме како што така најубаво ни е нас и најмногу сакаме, да. Погледнавме на, како што реков, убава уникатна изведба на Јовано Јованке, и ова е надвор од Македонија, така каде се случи ова изведба, може ли да кажеме? Ова изведба се случи на Интернационалниот фестивал за гитара Гитар Арт во Београд, кој што традиционално веќе се случува 18 години. И таа година, баш тоа, оваа прошлава година беше 2017, во март месец, беше као 18-ти роден ден на фестивалот, полнолетност, и воедно имаше покрај солистичкиот настап, имаше и еден проект кој што се нарекува Гитарски интеграции, кој што не собра 6 гитаристи од бивша Југославија, од сите републики по еден, од Бран, и изведовме едно дело кое што се нарекува Белградо, така го наречи италијанскиот композитор Карло Доменикони, кој што го напиша за нас. Имавме чест со него да работиме. Два пати бевме посебно претходно во Белград, каде што имавме, нели, кастинг за облекувањето, начинот на изведба, проби со него. А тоа е едниот од најпознатите гитаристи, доаени, еминентни професори и композитори за класична гитара, кој што е веќе во повозрасни години. Да, значено искуство за вас, сето тоа што се случило таму, подоцна ќе имаме и слики и ќе погледнеме како тоа изгледало, бидејќи објасневте, да, нели тука било вклучен и изглед на сцена, начин на кој што сето тоа ќе биде изведено, тоа е, вака може би звучи убаво, но не е така едноставно да се подготви од почеток до крај. Апсолутно, секако пред се желбата на секој гитарист да настапи на Гитарар фестивал, бидејќи тој еден од најголемите светски фестивали, да го кажеме, од 10 светски најголеми фестивали. И одеднаш тоа станува сон, не само што станува сонот јаве, него тогаш човекот разбира и уметникот разбира веќе до кое ниво е стигнат, чим бидејќи е поканет на тој фестивал. А проект како Гитарски интеграција е многу интересен, бидејќи не спои, се почувствуваме повторно како да сме дел од едно нешто, што било предходно една Југославија, а денеска сме сите некако разделени, многу граници не делат, и политиката прави да малку културата добие друг шмек, да, наместо тој што треба да го има, и ние го добивме правиот шмек на тоа, и се почувствуваме како да сме во тие некои пред 30, 40, 50 години, како што нашите родители ни го пренеле тоа време, ние го имавме тој, таа енергија, додека ги имавме пробите, тие, тоа зезање, шалење, вицови и, нели. Но секако еминентниот професор направи да таа атмосфера нас не врати во студентските денови, бидејќи ние, секој од нас веќе има своја кариера, педагошка кариера, солистичка кариера, а сепак пред него се почувствувавме како мали деца. Mm-hmm. И тоа не врати во студентските денови, бидејќи добивме нови лекции, и сфативме што значи, бидејќи гитарата е солистички инструмент, сме имале ние камерна музика предавања, меѓутоа што значи оркестар, што значи сите да звучат како едно, ни покаже тој, ни ги даде правците, па дури малку и така не поткара во одредени моменти, поради тоа се почувствувавме како студенти повторно, што беше убаво искуство, секогаш е да добро да имате нови искуство, особено од луѓе кои што се големи во својата работа. Секако.
Гитарата е популарен инструмент, меѓутоа да се биде изведувач на соло гитара на различни типови на музика и жанрови, еве како што кажавме, и не е така едноставно. Ми се чини во јавноста пред се доживува во една малку поинаква слика, можеби повеќе за забава, можеби повеќе како инструмент кој што е дел од различни состави бендови, што од една страна не е грешка, но тука зборуваме за една поинаква слика и друга приказна. Како вие се одлучивте дека го сакате токму ова ваше издание, да бидете солист на инструментот гитара? Вака, пред се, класичната гитара, да, како и останатите класични инструменти, сакам да ги кажам буквално сите, се да не ги набројувам, меѓутоа, од клавирот, виолината, виолончело, кларинет, да, флейта, сите инструменти кои што се изучуваат на музичката академија, воедно и класичната гитара, мора да имаат една музичка наобразба, тоест човек да се определи да биде музичар и тоа да му биде професија. Тоа значи да ги изучува сите предмети кои што се поврзани со музиката, од хармонија, полифонија, солфеш, музички форми, да ги посетува останатите музички предмети и да вложува во себе си во своето општо музичко знаење, за да биде класичен гитарист. Желбата, јас почнав во нижето музичко школо во Скопје, во Илија Николовски Луј. Уште кога имав 8,5 години, нели припремна година, се учи солфеш, теорија на музика и се запишав во класата на професорот Јане Пенов, кој што тогаш беше единствен професор кој што предаваше класична гитара. И од таму се разви целата љубов и пат понатаму, иако во моето семејство музиката секогаш била присутна, од мојот дедо, покоен тромбониста во војниот оркестар, мојот татко свирел гитара, биле присутни други луѓе со инструменти и... Така што не е чудно, да, дека и вие... Да, сум, моите детски денови сум ги поминал во опера и балет, на филхармонија, мајка ми ме носела и сум сакал да ги слушам, едноставно сум се чувствувал секојаш убаво која било каква класична музика слушам и сум присутен на нечија изведба. А сме имале и во тоа време и ден денес можност да гледаме некои од светските имиња и оркестри кои што гостували, тоа не се пропушта и веројатно таа љубов паралелно со љубовта према спортот кој што ја имам се развивале паралелно, меѓутоа преовладеа професија да биде музиката, да, а спортот да ми биде друга, да кажам, најголема љубов од, нели, од науките и од тоа што животот го носи. Ете, и спортот составен дел од животот. Зошто толку рано сепак се заминувате од овде? Своето образование веќе средно го продолжувате надвор од нашите граници. Хрватска, потоа следува Германија, Грција, различни места, пред се различна перцепција за музиката имат сите овие места кои што ги набројав. Различен третман кон музиката и културата. Што тоа за вас значеше? Па, тој пат треба човек да го сака и потоа самиот пат го води, нели, кога го оди. Јас кога почнав покрај часовите што ги имав тука, почнав да инвестирам, тоест моите родители, да кажам, бидејќи на нив можам да им бидам најблагодарен за таа подршка, поготово во тие години кога се школував, да идам на приватни часови, прво во Нови Сад, па потоа во Загреб. Па бев повикан од професорот во Загреб, мојата школа да го продолжам тамо, да се надградувам, па матурирав во Загреб и потоа некако тој професор ме посочи во Вајмар, директно рече, мораш ти да одиш во Вајмар. Таму конкуренцијата беше голема, меѓутоа се случи од првиот приемен испит да ме примат. Тамо дипломирав, поминав 4,5, скоро 5 години во Вајмар, во градот на уметноста, во градот на Гете, на Шилер, на Бах, на Мартин Лутер, на многу Франц Лист. Еден град кој што беше културна престолнина 99-та на Европа. И потоа одлучив да се вратам во Скопје, бидејќи имав и лична потреба да моето знаење го споделам на нашите млади таленти и на колегите секако, а воедно и да продолжам со моите студии, тоест магистарски студии во Солун, каде што еден германец професор Герхард Рајхенбах предаваше во тоа време во Солун и јас сакав кај него да ги продолжам тие мои
патишта. Да, големо искуство кое што успевате да го собирате, низ сите тие години и како што самиот рековте, сакате несебично да го споделите тука кај нас. Тоа е една сосема друга приказна и димензија, педагогијата и желбата нели да се работи и со колегите и со помладите. Немавте никогаш сомнежи дека сакате тоа да го работите? Не, воопшто. Јас дури кога бев студент почнав да да држам приватни часови, бидејќи ние на факултетот во Германија имавме хоспитација, се вика тоа, имавме предмети како методика. Имавме методика на изучување на класичната гитара, на методика на настава, методика на нотните записи, што биле пред нотниот систем. Значи, многу малкумина знаат од пошироката публика, нели, дека пред нотниот систем, до реми фасоласи, до и таа ритмика имало сосема некоја друга ознака, означување, тие интересни предавања, начин на деца во музички градинки кога се работи. Тоа во Германија го има, има музички градинки, кај нас се почнува малку подоцна. Едноставно, сите тие нешта ме привлекоа во педагогијата, се пронедов себе си, а воедно мислам дека како човек сакам да го пренесам своето знаење и би бил задоволен доколку би видел дека моите ученици, мојот прак на тоа што сум го постигнал, тие го однеле на едно повисоко ниво. И сметам дека како педагог може да се остане вечен само доколку човек несебичен во своето давање на знаењето и да не се престане со инвестиција во себе. Тоа би требало да е во секоја професија, меѓутоа во уметноста мислам дека додека прстите работат, додека слухот е тука, дека треба човек да вложува во себе и во тоа што го сака и да го споделува со помладата може да направи генерација. Нешто плус од оно што па музиката е говорот на Бога, како кажал Бетон. Тоа е нешто што меѓусебно сите нации и култури комуницираат со кејф. Универзален јазик. Значи, универзален јазик. И спортот е исто така, да кажеме, универзален јазик. Да, може да се направи тука паралела помеѓу овие две. Вие активно настапувате. Да. И нели покрај тоа што работите како професор, како што реков, не само тука, туку и надвор од нашите граници, ова второто може би почесто отколку во Македонија. Да. Зборувавме пред малку вашиот последен настап кај нас пред неколку години. Тоа е релативно одамна, зашто толку ретко во Македонија настапи? Па искрено да ви кажам, не знам. Јас кај нас едноставно има интерес на публиката, веќе има една експанзија на класична гитара во однос на тоа колку млади таленти имаме и сакаат да се бават со таа професија, но концертирањето е многу тешко поради тоа што веројатно финансиската моќ на самите организатори е многу мала и како да кажам, ева, Охридско лето беше мојот последен официјален концерт во Македонија. Предходно свира во Салон 1919, а предходно сум имал повеќе настапи како студент. Веројатно е тоа дека кога човекот ќе прерасне во една, нели, солист или веќе изграден музичар, каде што тука треба да се, нели, покројат трошоци за сала, за маркетинг, за хонорари или било што, да, тука настанува да се организира целиот настан. Проблемите кај нас, додека можам да кажам дека голема подршка овие сите години имам од Министерството за култура да ги направам тие проекти надвор кои што се дел од мојата, нели, концертна дејност во една година. Mm-hmm. И секоја година Министерството за култура ми доверува еден проект каде што јас ја представам нашата држава надвор нашите граници. Дел од тие проекти можам и да ги кажам. Да, тоа како беа помина овие барем по неколку последни години, често ли заслучуваат тие настапи? Еве, говорите сега имате посериозни проекти, но имали, можеме да ги споменеме и другите настапи, да, кои што секако нели во текот на годината се случуваат. Во последниве 4-5 години, значи, Министерството за култура ми поддржа проекти во Тајван, во Шведска, во Америка. И јас сега свирав и во Германија сега. Баш се вратив од турнеја во октомври месец, имав 4 концерти во Америка, еден во Германија. Сите беа официјални концерти на универзитети, во концертни сали, во градови, значи, баш на многу високо ниво. Но можам да кажам дека интересот надвор за нашите уметници е поголем.
Отколку тука, кај. Отколку тука. Но мислам дека тоа ќе биде во иднина променето. Поради тоа што кога нашата публика ќе има можност да слушне еден уметник, ево на пример како Симон Трпчевски. Дома тогаш ќе свати зошто е светот, зошто е во светот, да. Тоа некако кај нас е секогаш обратно. Првин треба да успееш надвор за да бидеш признат дома, но секако јас сум задоволен од поддршката која што имам од нашата институција Министерство за култура. И се надам дека во иднина, мислам во многу скоро иднина дека ќе има можност, би сакал еве јавно да кажам да имам концерт во новата сала на Македонската филхармонија, во малата сала која што број околу 300 седишта и таму мислам дека е идеална атмосфера, после толку години се представам на нашата публика и во едно би ми било огромно задоволство тоа да биде баш таму. Да имате еден убав солистички концерт, да. Да, а инаку останатите концерти надвор се случуваат по покана од интернационални други фестивали кои што тоа е како едно дрво, нели, една гранка, па ќе ве слушнат, па друга гранка излегува пока на друго место. Само треба да се свири. Да се сака да се свири, да се настапува, бидејќи самата сцена е посебно школа, која што еве, јас, например, лично, не можам да ја го пренесам на моите студенти доколку не го почувствуваат самите. Да, да. Ете, за некаде крај на нашиот разговор, следува се разбира нешто ново, ваши нови настапи, веќе имате планови како сето тоа сакате да изгледа. Најавивте која ви е желбата за овде, има ли планови и други за надвор од нашите граници? И само уште малку подетално сакам околу програмата на самиот крај, добре, што најчесто изведувате на овие концерти, дали секогаш тоа се разликува или има нешто што сакате секогаш да биде дел од вашите настапи? Па еве, прво за програмата да одговорам. Да. Гитарската програма, за класична гитара зборувам, е многу шарено лика. Значи, да, може да датира од Ренесансата, преку барокот, па романтизмот, класичната музика, се до модерната музика во која што спаѓаат и джезот, и блузот, и тангото, и сите тие пјацола, например, или па и балканската музика, и таа светска музика, што ја нарекуваме фолклорна светска музика. Има веќе многу преработки на дела, меѓутоа во мојата програма јас, да кажам, една четвртина до една третина свирам при крајот балканска програма, свирам дела од нашата етно ризница на македонската музика, кои што ги преработувам, импровизирам на нивните теми и мотиви, и тоа без разлика што може би свирам нешто потешко предходно и позахтевно, како Јохан Себастијан Бах или нешто од класицизмот или романтизмот, сепак публиката надвор, а и тука највеќе реагира и најдобро реагира на македонската музика, а и балканската, ќе кажам. Така да имам многу шаренолика програма. Да. Па и преработки на некои опери као Травијата, имаме некои дела кои што се од Јужна Америка, не само танго, туку има и валцери, има, значи, многу е, може секој да се пронајде во тоа што сака да го свири, во начинот и стилот кој што му лежи, да кажам. Е, сега за следните настапи за оваа година се уште чекам некои одговори, меѓутоа имам некои најави за можни настапи во Кина за прв пат. И многу би се радовал доколку тоа се изреализира во иднина. Тука на Балканот секако ќе имам настапи, имам многу често сум во меѓународните жири комисии надвор од Македонија на сите скоро балкански пошироко еминентни музички надпреварувања гитарски, како и често држам мастер клас предавања на нели странски студенти од надвор кога сум на тие фестивали, и тоа се кога е воедно нели предавањето, жирирањето и солистичкиот настап е стварно нешто што би му го посакал на секој музичар да го доживее и да биде во таква средина, да се дружи со такви луѓе и да биде во можност тоа се да го сподели на своите.
Да, вие го правите тоа што го сакате на начин на кој што најдобро тоа го знаете и умеете. Мене ми беше драго што сите овие нешта ги споделивте денеска заедно со нас. Ќе посакам во новата година, еве на стартот сме на 2018-та, навистина да ви се оствари пред се таа желба за настап тука пред домашната публика, да имаме таа прилика да ве слушнеме и да уживаме во вашата работа, а и нормално да ви се исполни се она останото што го посакувате и на приватен и на професионален план. Благодарам што ме поканивте, ми беше чест. Беше тоа Дарко Багески, солист по класична гитара и професор на Факултетот за музичка уметност во Скопје, со кого имавме можност да позборуваме за музиката и за нели оваа сцена каде што можеме малку повеќе да дознаеме и да уживаме во звуците на класичната гитара. Продолжуваме и понатаму со Македонија денес. За кратко се враќаме во студиото и ќе можете да го проследите нашиот последен разговор во рамки на емисијата. I guess it's just another night, another fight. That old familiar scene. You looking at your watch again, saying what's the time and where the hell you've been. Me there on the other side, wondering why I even tried. Oh, look into my heart again with your X-ray eyes. Tell me what you're trying to see. Can't stand the way you look at me. I put my hands up, put my hands up. I guess I'm guilty. Hands up. I must have done whatever you accuse me of. I stand up to hear your judgment. It's always guilty, but I'm gonna make a break before you turn. Maybe my life would be easier getting out of here and try to make it right. 'Cause no matter what I do, I can't get through. I don't wanna just get by. We forgot we're living this. We just exist. There's nothing left inside. Should I tell you what you wanna hear and kill it with this lie? Show you.